Иако ова е прва австралиска турнеја за познатиот македонски зурлаџија Желјо Дестановски, ова ќе биде едно навистина прекрасно доживување за него. Помеѓу другото, тој е воодушевен и од преубавата австралиска земја, како и нејзините убавини кои што таа ги нуди. За периодов кој што ќе следува по неговото враќање од Австралија, тој најавува и бројни инструментални новитети. Ја бележи својата прва австралиска турнеја со најдобрите од Македонија, Анета и групата Молика, но и тој е вистински виртуоз на зурлата, Желјо Дестановски. Сепак, неговите впечатоци од оваа прва прекуокеанска турнеја се најпозитивни и неповторливи. Чувството е прекрасно. Да се соработува со Анета и групата Молика е за мене нешто посебно. Се знаеме некој долг период, ама прв пат вака турнеја да соработувам со нив и многу ми е мило и драго што бев јас одбран да бидам со нив. Желјо, помеѓу другото, е доста воодушевен и од сите убавини кои ги има и нуди Австралија. Многу убаво, убаво е кога ќе отидеш во некоја земја така далечна, што се вика. Се осеќа, да, нормално, таму е зима, тука лето. Ама убаво е кога ќе отидеш и пак си покрај свои луѓе. Уште пред заминувањето на Желјо во Австралија, тој објави ново инструментално оро кое е насловено како Братски мерак заедно со браќата Нуне. По неговото враќање од Австралија, Желјо најавува и нови инструментални дела.